Здраво на сите, тука е Патриотско друштво. Денеска сме со господинот Бранислав Светозаровиќ Покорни. Тој е архивист, познат историчар, има своја книга напишана Македонци и милионски сведоштва за идентитетското име. Денеска сме тука да одговориме прашање и одговараме тези, бугарски тези кои ги среќаваме на интернет и предизвикуваат некоја заблуда кај македонскиот народ, а посебно кај младите. Затоа сме ние денес тука и почнуваме. Господине Бранислав, мене ме интересира, често среќаваме на интернет и медиумите од бугарската страна дека цар Самуил бил бугарин. Кажете ми вие, дали може тој да се декларирал како бугарин и дали тој се борил за бугарската кауза како што вела денес? Прашањето навистина е добро, затоа што ние некако во последно време сакаме да настаните поимите и сваќањата од средниот век да си ги прилагодиме на нашите сваќања од 21. век, што тотално е невозможно. Во науката не може да се прифати тезата дека во тоа време имало национално чувство. Всушност, тоа било нешто што е многу далечно за тие луѓе кои живееле во тој период, и ако видите и самите средновековните држави се всушност мултиетнички држави, и затоа кај нив многу поважна била да се објасни политонимот, а етнонимот е многу занемарен. Тоа поедноставно што значи? Дека едно е да си државјанин на една држава, например политоним може за некој што живее македонец во Америка неколку децении да се каже дека е американец и нема да се сгреши, затоа што државјанството е америчко. Но тој по својот етноним е македонец. Но никаде нема да го сретнете затоа што влегува во бројките на американците, нели, и така натаму. Сега во тоа време прво не постои ниту еден сочуван документ од Самуиловата држава за да може со сигурност да се каже всушност што бил тој. Но и да имало документи, сигурно за тоа прашање не би се дискутирало. Она што многу е поважно е тоа дека ние фактички се повикуваме често пати, нели, историчарите на изворите кои се сочувани, дали од тој период, ако ги нема, тогаш гледаме да бидат после тој период, можеби 100, 200, 300 години, што поблиску до овој период кој не интересира. Но тука веќе имаме субјективност на самите автори. И затоа, например, за Самуиловото царство најчесто се користат документи кои се 100-200 години после смртта на Самуил. И нив ги пишуваат не жители од овие делови, туку тоа се византиски извори кои всушност во себе содржат субјективност и го содржат сваќањето на времето во кои тие луѓе живееле. Така што кога среќаваме во изворите после 100 или 200 години дека византиски некој писател зборува за бугарската држава на Самуил, тоа не значи дека и тој бил бугарин. На крајот на краиштата имаме и извори кои се поблиски од тоа, а кои укажуваат дека Самуил и неговите браќа всушност биле ерменци, што исто така покажува една релативност во овие извори, не може никој да се повика на тоа. Повикувањето на политонимите може да се земе само како такво, но за етничка припадност никако. Значи не можеме да кажеме ниту дека бил ниту на крајот на краиштата јерменец, ниту ромеј, ниту бугарин, ниту србин, ниту македонец и така натаму. Се работи за една држава која е организирана од браќата Комитополи, синови на кнезот Никола, и кои се отцепиле и се бореле и против бугарската држава, востание подигнале и против Византија. И токму овие браќа
ја создаваат војската од племињата и народите кои живееле на територијата на денешна Република Македонија. Според тоа, не треба да не буни и сваќањата од 19. век, каде што многу историчари сметаат дека всушност тоа било словенско кралство, односно кралство кое ги обединувало македонските Словени. И токму затоа навистина е голема грешка доколку некој смета дека може да му се даде на Самуил некаква етничка припадност од ова време, затоа што такви документи всушност не постојат. Сега ќе пуштиме една снимка од бугарската војска како во 1941 година влегува во Скопје и во други градови и како можеме да видиме македонскиот народ се радува како доаѓаат тие бугарски ослободители. Охридчани с радост разграбват народните знаменца. На площад Цар Борис III. Преглед на строените войскови части. Молебенът. Господине Бранислав, ќе може ли да ни објасните зошто македонскиот народ се радува како бугарската сега администрација доаѓа во Македонија и луѓето се радуваат, видовме има цвеќиња, има плакати што каде што велат еден народ, две држави и како тој целиот процес кога имаме таква после тоа антифашистичко, бугарско атмосфера и влијание, како може вие да го објасните оваа снимка? Зошто народот се радува сега? Зашто се случува тоа? Па тоа е нешто што било пракса на фашистичките окупатори низ целиот свет. Например, јапонците имаат исто такви снимки во Шангај. Замислете, таму извадени од училиштата, од работните организации по наредба, нели, доаѓаат и ги ставаат по улиците да ја пречекаат, нели, јапонската војска и сите кинези таму се со јапонски знамиња. Прашањето е дали тие кинези од Шангај се јапонци или се кинези. Значи, кај бугарската пропаганда сака да прикажат дека ова е доказ дека македонците се бугари, затоа што нели ги пречекуваат. Но тоа е организирано од самите власти, од полицијата, од војската и се разбира од инсталираните раководители на разни фирми, институции и така натаму, кои дале наредба да излезат населението и да се сними тој материјал. Значи тоа не е нешто што е единствен случај и не ја осликува вистинската слика на состојбите во Македонија, ниту во светот во тоа време. Сега, например, има и такви каде што во Софија советската војска се пречекува, има снимки и таму има советски знамиња, тоа не значи дека бугарите се руси и така натаму. Но кога веќе толку се агилни со тие пропаганди, со тие снимки, добро би било бугарите да прикажат и како македонците ги испратиле во 1944 година. Кога ќе ја покажат испрачањето на бугарската војска од Македонија, тогаш ќе има вистинска слика и бугарите, и македонците, и целиот свет за што станува збор. А тоа е дека уште од 1941 година, уште во јули месец се почнати првите акции во Скопско
против бугарските власти, зборуваме за вооружени акции. Потоа на 11 октомври во Прилеп и Куманово, архивот има документи во кои веќе во октомври месец предупредуваат бугарските власти дека голем број на млади луѓе не се присутни по градовите. После месец-два веќе има извештаи дека од полицијата и од војската дека се забележуваат вооружени луѓе надвор од градовите и веќе почнуваат да зимата и првите акции кои се наменети за уништување на првите вооружени формации. Така што тие документи укажуваат дека уште од првите месеци во 1941 година македонскиот народ започнува една тешка и макотрпна борба и движење, прво за вооружување, да се изнајде оружје, потоа да се организираат единиците и на крајот да почнат и акциите против властите и бугарската полициска и воени структури. Почнуваат и првите напади, како што знаеме, и тоа е она што навистина е правата слика за состојбите во Македонија и не може да се каже дека овие снимки ја даваат вистинската слика, затоа што се работи за пропаганден материјал. Имаме еден настан на социјалните медиуми, секоја година се објавува, од 7 јануари 1945 година, се вели дека имало бунт на Скопско кале. Тој бунт на Скопско кале уште кажан како крвава коледа. За време на крвавото коледа од 6 јануари до 9 јануари се вели дека комунистичката власт на Лазар Клишевски, а и македонците убиле 1200 бугари. Кажете ми дали овој настан постоел и дали може нашата историографија и документи архива да ги скрие овие жртви? Се работи за тотално измислен настан од бугарската актуелна политика, затоа што треба да се создаде една атмосфера не само во бугарската јавност, туку и да ја збуни македонската јавност дека наводно се кријат некои документи кои покажуваат терор врз бугарите. Не постои ниту еден документ за тоа. Тоа е еден настан поврзан со бунтот на македонските партизани кои одбиле да одат на Сремскиот фронт и сакале да одат во правец кон Солун, затоа што во тоа време Солун бил испразнет. Групата Армија Е, германската група Армија Е, се повлекла од таму а се уште британските трупи не биле влезени. Партизанското движење во Егејска Македонија, грчкото партизанско движење речиси да не постоело, постоеле повеќе македонски егејски бригади, значи и формации, така што со право барале да се влезе во Солун. Касарните инаку биле сосема испразнети и од Гевгелија е испратена една делегација од начело со Михајло Апостолски кој испратил тројца членови кои ги направиле увид на касарните во Солун. Значи во тоа време, односно нешто претходно, можело слободно после повлекувањето на германците од Солун без некои големи напори македонските единици, односно единиците на македонската војска, како што тогаш се нарекувала, не се нарекувала ЈНА, туку македонска војска, би влегле без никаков проблем во Солун. И со тоа би направиле еден голем историски настан. Сега, тие побунети биле веднаш казнети со тоа што се работи за неколку жртви и ништо друго нема околу тоа.
Имало и дезертери кои одбиле да одат на Сремскиот фронт, но главнината од војската била сепак упатена кон север, затоа што таква била наредбата која доаѓала од главниот штаб на чело со Јосип Броз Тито за целосно ослободување на Југославија. И во тие борби требало да дадат свое учество и македонските единици кои се приклучиле тогаш во рамките на југословенската армија и навистина ако одите на тие потези, да речеме, особено од Винковци, во Винковци има и партизански гробишта и споменици каде што ќе видите списоци на имиња на македонци од кои загинале на тој терен до Загреб, па и горе до посеверно Загреб. Така што се работи за една чиста пропагандна материја која нема никаква документарна основа. После Втората светска војна, бугарските историчари тврдат дека има околу 10.000 бугарски жртви кои биле на комунизмот. Кажете ми, дали стварно биле таа голема бројка на бугарски жртви и дали имало стварно некои работи кои не оделе преку суд, туку биле на лице место линчувани? Се знае за еден процес таков всушност без судење. Тој се случил во Велес и за тоа тој настан е прикажен и во музеот на македонската борба. Значи се работи за македонци кои биле колаборационисти, можеби профашисти и така натаму, кои соработувале со бугарските власти, можеби и со германските, но сето тоа е направено без судски процес, што значи нивната вина не е докажана. И тука не можеме на таков начин и ние да ги прифатиме. И значи тука нема никаков проблем за македонската држава да ги прикаже и ние ги прикажуваме. И сите тие се жители на Велес. Сега такви случаеви, тоа е најстрашниот, да речеме, момент можеби кој се случил во тој период, но затоа самите тие настани и македонската јавност одамна ги осуди, но не можеме да ги осудиме заради нешто што нема докази, а тоа е дека тие се судени затоа што се чувствувале како бугари. Може би има некои такви случаеви, што не е исклучиво и не е ни чудо да некој се чувствува како бугарин во Македонија, како што и многу илјадници жители на Бугарија се чувствуваат македонци. Тоа не е нешто необично. Но дека се осудувани за нивното бугарско чувство, тоа е тотална измислица со оглед на тоа дека кога ги читаме овие документи се среќаваме со, например, е запишано името и презимето и националноста. И секогаш националноста е македонска. А биле осудувани, оптужени и после и осудувани за Ванчо Михајловисти или Михајловисти, што во превод значи колаборационисти со фашистичките власти. Но тоа никаде не значи и никаде не пишува дека се осудени затоа што се чувствувале како бугари. Такво нешто не постои. Така што не знам на кој начин тоа можат да го докажат.